Представници од јавното предпријатие за стопанисување со пасишта од аторот на селото Тракање го почнаа увидот на опожарените подречја во целата држава, пошто ќе се направи проценка на штетата и пресметка за потребните средства за обновување на тревните површини. Паралелно со оваа активност ќе се инвестираат и 30 милиони денари за изградба на нови поила за стоката, за набавка на опрема за довод на водата, како и за поставување кукички за овчарите. Се наоѓаме ние сега моментално на лице место тука во село Тркање и од самото место гледаме дека има доста изгорени пасишта, ниско стеблести дрвја, многу сува трева има изгорено, па поради тоа, заедно со владата на Република Северна Македонија, сакаме да ги обновиме, да ги вратиме пасиштата во нормала, за да можат сточарите повторно да го напасуваат својот добиток, односно стока, како што е било и досега. Планираме во текот на ова недела и другата недела, на ниво на цела Република Северна Македонија да направиме истражување, да направиме анализа и понатаму да го ја направиме, да ја подготвиме информацијата и потоа можеме да кажеме која ќе почнеме со проценките точно, да ја утврдиме целата сума. Сточарите од селата Тркање и Бања се пожалија дека по опожарувањето на пасиштата се соочуваат со голем проблем за прехранување на своите стада. Сточар сум со 400 овци. Изгорено е и ка нас све. И сега проблем. Проблемот е сега што нема дека да пасат. Храна нема доволно, храна е припремена за зиму, а сега моментално вие 2-3 месеца не знам што ќе се прави. Барам помош од државата, ако може усусред да помогне нешто, со храна, со финанси, ако може, ќе купиме храна, ќе најдеме. Вие 3 месеца, ни проблем многу, не знам што да се прави. Не е било ваква суша до сега, али ако не беше ево пожарено, изгорено, ево шума, палуш, јаде ја живее, сега нема што да јадат, нема ништо. Како што гледате, све е изгорено. Вода нема, поилки немаме, немаме ништо, ништо, ништо нема. Увидот на оштетените пасишта од пожарите ќе трае до крајот на овој месец. Стручна екипа од јавното предпријатие за стопанисување со пасишта ќе направи анализа за тоа на кој терен каков вид треба да се засее. По завршувањето на тендерската постапка се очекува изградбата на инфраструктурата за напојување на стоката и за заштита на овчарите да се реализира во текот на октомври.